ДПМНЕ во изминатите две години покажа како ја практикува власта во град Скопје и во 40-тина општини низ државата, со нула резултати и бесконечни листи нереализирани ветувања. Јавноста одамна ги прочита нивните лаги. Колку во Скопје што има бесплатен превоз, толку ДПМНЕ и пензиите ќе ги качи. Со СДСМ пензиите ќе продолжат да растат, а со новата методологија ќе се усогласуваат на секои 6 месеци врз основа на растот на трошоците за живот и на просечната плата. СДСМ ја зголеми просечната пензија за 40 одсто. Во време на ДПМНЕ во 2016 година просечната пензија изнесувала 13.754 денари, додека во март 2023 година просечната пензија е покачена на околу 20.000 денари. Во времето на ДПМНЕ минималната пензија беше 9.000 денари. Денес е 13.200 денари. Разликата е јасна и очигледна. Стои во соопштението на СДСМ по повод изјавата на Христијан Мицкоски дека на пензионерите линеарно ќе им ја зголеми пензијата по 5.000 денари откако тие ќе дојделе на власт.